в обидот да биде известувањето избалансирано. Имајќи во вид дека јас доаѓам од печатен медиум, тука ситуацијата е уште покомплицирана. Затоа што уште пред неколку години, кога имавме илузии, барем во тој изборен период, да ги обезбедиме двете страни, односно лидерите на главните политички партии, од партијата на власт, сегашна, и беше кажано дека не се заинтересирани за во печатен медиум. Така што ако нив ги нема и се присутни во некои пријателски медиуми, а имаат проблем останатите да ги обезбедат, во печатените медиуми е уште потешко. И она што може да го добиете како повратна информација од тоа, да имате среќа да ви најдат некој носител на листа кој што ќе го имате за интервју. Од друга страна и стандардните форми на интервјуа и на дебати ми се чини веќе се надминати. Особено во ситуација кога има толку многу телевизии, толку многу портали. Еден период, последниве две години, кога имаме наводно дебати, кои што на некој начин се субститут на вистински дебати, или можеме да ги кажеме квази дебати. И во таква ситуација се соочувате како медиум, кога немате, кога на вистина сте доведени во ситуација да бидете вчерашни вести, за вчерашни вести, не можете да се тркате со портали, не можете со телевизија, и она што ви останува е да правите анализи. Бидејќи и самите интервјуа сами по себе, ниту се нешто податливи за поширока читателска публика, ниту можат да донесат нешто повеќе. Оттаму начинот на кој што известуваме од избори во избори се менува. Јас гледам дека и во утренски лесни песникот од кој што доаѓам, ја нема онаа возбуда од претходните избори кога се правеа планови како да се покриваат наставника. Главно се задржуваме на почетниот и завршниот не знам, митинг на главните политички партии и на фаќање на главните пораки што си ги испраќаат политичките опоненти. Дали имало притислуци? Класични не. Меѓутоа, ако земеме предвид што се случуваше во изминативе периоди, барем во изданијата од каде што јас доаѓам, автоцензурата влеза на голема врата. Малку ми е така и тешко да зборувам, затоа што кога и Синиша набројуваше од какви причини некои колеги решиле да дојдат и да не дојдат, испушти една категорија во која што јас се бројувам себе си, а тоа е од тие што прифатиле да дојдат, а доаѓајќи наваму се прашуваат дали ми е таму местото, бидејќи моите колеги во моментов штрекуваат. Колку и да тоа изгледа безсмислено во целата оваа абсурдна ситуација во државата, бидејќи ние штрекуваме, а не знаеме кому му се обраќаме и никој не одговара на нашите барања и пораки. Имаме парламент кој што избрани пратеници кои што два месеца се избрани седат дома. Немаме влада, имаме министри кои што се растрчани. Така што целата ситуација е прилично абсурдна и безсмислена. Она што се случува последните години, тоа е дека луѓето престануваат да гледаат телевизија, да читаат вестници. Тоа го сметаат како добар начин за лична деконтаминација. Бидејќи она што сега е и
медиумите македонски не можат да бидат поразлични и надвор од општиот контекст во државата. И целата таа поделеност, која што со години се прави, се отсликува и во медиумите. И кога разговарате со некого, сфаќате дека фактички професионалното новинарство е колатерална штета последните години и многу непопуларно. Затоа што луѓето се навикна, тоа беше дел и од една стратегија, да гледаат како на два поделени фудбалски табора. Па сега едните навиваат за сините момчиња, другите за црвените и ќе ви кажат секоја вистина се покрива со контравистина и каде е тука вистинската информација. И сега ќе ви речат луѓето, абе лажат и едните, лажат и другите. Ние веќе сме во ситуација да не може обичниот граѓанин да утврди што е вистина. Затоа што се пласираат две различни вистини. А кога зборуваме за еднината на новинарството, јас обично не ги сакам овие дебати, бидејќи ме обвинуваат дека многу песимистички прогнози имам. И дури во една прилика од синдикатот ми рекоа, Гордана, кога те слушаме тебе, и човек, значи, во очај паѓа, а пак никаде на крајот на твојата дискусија и добива верба дека има шанса за македонското новинарство. Не знам дали е тоа така, меѓутоа, и примерот и на МПМ на последниве разлучувања ми покажува дека, за жал, новинарите се уште само социјалниот момент може да ги сдружи, а професионалната битка мора да е двојува индивидуално. Значи, секој од нас си води индивидуална битка за себе и ризикувајќи на тој начин да биде прогласен и од колегите, и од уредништвото, како некој таму проблеми што прави е бунџија, затоа што инсистира на тоа да не му се менува во текстот, да ги има двете страни. И на некој начин се прави и во редакциите некаква природна селекција, па ќе ве заобиколуваат со темите. Па тоа што вие овој месец сте казнени од плата 50 евра, затоа што сте инсистирале на нешто, зашто знаете дека е вистина, дека тоа е она правото, а нема никаква солидарност од колегите, за да не се замерат, никоја инерција, никој простор, комфорен за себе, она како со евреите, се додека им се случува на другите, добро, мене лично да не ме е за сега, и како да се водиме од максимата, дека е добро што не е полош, а полошото доаѓа од година во година, за жалост.